Покрај останатите активности кои се реализираат во детската градинка Вера Циривири Трена во Штип, се реализира и проектот Семејство и семени вредности, а во склоп на истиот веќе 10-та година поред акцијата Од дете за дете. Оваа акција е резултат на соработката со родителите кои секоја година несебично донираат гардероба од нивните деца, која ќе биде наменета за останатите деца чии родители немаат можност да им ја обезбедат. Со голем одзив родителите се одзва и им благодариме во оваа прилика на сите родители, на сите деца, бидејќи децата од најмала возраст ги учиме да бидат хумани. Нашиот проект беше насловен како «Ние сме мали деца, но со големо срце». Дека од срце подариле дел од нивната гардероба, но и собствените играчки, со своите искрени одговори потврдија и најмалите. Јас денес облека донесов. Ја денес донесов облека и сликовница. Јас донесов алишта, полотенце, пиджамки и блузка. Полотенце, пиджамки... Сикомити. Јас донесов со тато облека за непознати другарчиња. Јакимовска истакна дека донациите ќе бидат распределени на повеќе институции, меѓу кои и Црвениот крст. Дел од приложените донации одат во Црвениот крст, ќе бидат распоредени таму каде што им е потребно местото. Дел ќе одеме во детското одделение при клиничката болница Штип и во одредени семејства од руралните подрачја. Од Обштинската организација на Црвениот крст, чии волонтери во текот на денот земаат дел од донираните алишта, задоволни од долгогодишната соработка со детската градинка Вера Циривири Трена. Би сакал да упатам голема благодарност до детската градинка Вера Циривири Трена за реализацијата на оваа хуманитарна активност. Инаку оваа облека, по превземањето, ќе ја донираме на дечиња од социјално загрозените семејства. Камчев истакна дека соработката со детската градинка ќе продолжи, со што ќе продолжат да им помагаат на оние кои имаат потреба. Освен родителите, во оваа акција учествувале и вработените, кои донирале парични средства, кои заедно со донираните артикли ќе се доделат на социјално загрозени семејства.